Почитувани, обновата за Македонија значи 1000 проекти за граѓаните и повеќе за секого во Република Македонија. Посебен акцент од програмата Обнова за Македонија е ставен токму на социјална грижа и заштита на ранливи категории на граѓани. Основна заложба и цел на новата влада на ВМРО-ДПМНЕ е реална помош на сите граѓани во ризик, еднаков пристап кон сите маргинализирани групи, менување на општествената свест и стереотипи во однос на ранливите категории на граѓани, како и искрен пристап кон решавање на конкретните проблеми врз реалната основа. Токму затоа, ние се обврзуваме на изградба на нови, постојните ќе се реконструираат социјални станови за социјално ранливи категории на граѓани со цел обезбедување на пристојни услови за домување, стипендирање на ученици и студенти од социјално загрозени семејства кои покажуваат врвни резултати. Се обврзуваме на измени во системот на социјална помош со пакет на мерки кои ќе ги зголемат шансите за вработување на лицата корисници на социјална парична помош. Понатаму, се обврзуваме на отворање на дневни центри за деца со ментална или физичка попреченост, финансиски грантови за отварање на пет приватни домови за стари лица, бесплатни градинки за сите деца од семејства со минимални приходи, право на пензија за еден од родителите кои што имаат дете со попреченост по наполнување на 62 години за жена или 64 за мажи, во износ од минималната семејна пензија, доколку не ги исполнуваат правата на пензија по друга основа. Потоа, бесплатна рехабилитација на деца и млади со пречки во развојот во социјална установа за згрижување и рехабилитација и рехабилитација на деца, младинци и возрасни лица со телесен инвалидитет. Вработените кои немаат доволно години на работен стаж и не можат да остварат старосна пензија, ќе можат да извршат докуп на стажот. Се обврзуваме на бројни мерки во насока на заштита на жената од родово базирано насилство, од сите форми на насилство и жртвите на семејно насилство. Се обврзуваме на финансиска помош на семејства кои има деца или возрасни со аутизам. Затоа, почитувани, ВМРО-ДПМНЕ нуди решенија за вашите реални проблеми. ВМРО-ДПМНЕ ќе се грижи и ќе создава поквалитетен и повисок стандард за живот за сите категории на граѓани. Токму затоа ве повикувам на 15 јули масовно, храбро, обединето и достоинствено да излезете и да гласате за обнова на Македонија, да ја обновиме Македонија и да го заокружиме бројот 14, за да можеме да ги реализираме сите проекти и да ја исправиме Македонија. Ви благодарам.